добро, сега прашањето е поставено дали може да ви го зема имотот, веројатно од некој од законските наследници. Прво, за да ви го зема имотот, треба да биде ваш имотот, односно да биде запишан во Агенцијата за катастар на недвижности, да имате имотен лист. А во овој случај и својерачниот тестамент и договорот за доживотна издршка, кои што се склучени во, односно дадени во точната форма, онаа форма која што ја бара законот, тие се основа за стекнување на имот. Така што ако оставителот, односно починатиот, веќе има склучен договор за доживотна издршка, каде што тој е примател на издршката, нормално е имотот да биде предаден, се одложува, значи, до моментот на неговата смрт. Кога починува, тогаш имотот се префрла на давателот на издршката. И сега подетално, најдобро е странката да се консултира со адвокат во однос на тоа дали се запазени роковите, дали може би има мани на волјата при случување на договорот, односно при давање на својерачниот тестамент. Меѓутоа, тоа треба најдобро некој да ги види конкретните списи од предметот.